Здраво на сите. Јас сум Игор Джамбазов и многу ми е драго што се сетивте на мене и ме поканивте да бидам дел од овој ваш проект. Се договоривме дека ќе разговараме на тема што после короната со театарот и сценските манифестации. Но ајде да видиме што беше пред короната со театарот и сценските манифестации. Тоа беше една безобзирна и безобразна манипулација и политизација на сите културни институции, од портирот до директорот. Кога нашите се на власт, вашите нема да играат, нема да режираат, нема да снимаат. Е, а кога е обратна ситуацијата, повторно исто. Што после коронавирусот со театарот и сценските манифестации, најискрено мислам дека ни предстои една тешка, макотрпна борба, една мисија за враќање на публиката во театрите. Не само театарот, балетот, операта, тоа се професии во кои има физички контакти, во кои луѓето се блиску еден до друг. Еве, новата представа во театарот која ја подготвувавме, па ја прекинавме заради короната, има многу љубовни сцени, има бакнувања, има кавги, има викања. Сето тоа се случува на помалку од 10 сантиметри, а не 2 метра. И уште еден многу важен момент, психолошкиот момент кај публиката. Јас мислам дека уште утре да објават дека е крај со корона ситуацијава, луѓето нема да се осмелуваат така лесно да одат по театрите и да седат заедно со уште 500 души кои шмркаат, киваат, кашлаат, гласно се смеат, се допираат и така натаму. Ќе почекаме да се вратиме во нормала, ќе ни треба малку повеќе време. И на самиот крај би ја цитирал мојата мачка, Емилија Джамбазова Бавчанска, која во својата прва автобиографска книга «Приказни од Мјаукедонија» напиша: «Културата е скапа работа, но не културата е трипати поскапа». Поздрав од Дојран.